Уште 4 нови потврдени случаи со коронавируса, вкупниот број во Македонија достигна 35. Од 35 заразени, 24 се од Дебар и 11 од Скопје. Министерот за здравство Венко Филипче извести дека 4 нови случаи се од Скопје, а состојбата на сите пациенти е стабилна. Сите ново дијагностицирани се со лесна клиничка слика, стабилна е ситуацијата на сите пациенти на клиниката за инфективни болести, понатаму на пациентите во Дебар, исто така. Стабилна е состојбата и на пациентката која што е на респираторна машина, нема знаци за влошување на нејзината состојба. Во текот на денешниот ден тестирани се уште 30 други лица од COVID-19. Тие се од Дебар и околината, Скопје и Куманово. Филип рече дека досега се направени 400 тестирања за коронавирус. Има доволна количина на тестови, близу 1500 во овој момент, најава за донација за 1000 и наша набавка за уште 1000 кои што треба да завршат во текот на оваа недела. Имаме информација дека нашата земја може да смета на количина од 1000 тестови неделно, заради тоа што е сега и побарувачката на вистина во сите земји големи, затоа не информира преку Светската здравствена организација. Министерот Филипче информираше дека во текот на изминатата ноќ во Македонија пристигнал авион со патници од Брисел. Патниците се тестирале за коронавирус и резултатите се негативни, но ќе мораат да бидат во домашна изолација. Исто така во моментов околу 2000 лица се во самоизолација.